Почитувани, власта влегува во нов обид за изборна корупција. Вчера, последен ден пред почеток на кампањата, владата побарала од сите органи кои извршуваат јавни набавки да донесат годишни планови со нови финансиски прагови, согласно измените во Закон за јавни набавки, операција која треба да изведат во ек на кампања. Ова е циркуларен мејл кој е пратен до сите буџетски корисници кои работат со јавни набавки. Од истиот се гледа дека владата бара од раководителите на овие институции да влезат во криминал, за сметка на креирање ситуација за изборна корупција и поткуп. Измените во Законот за јавни набавки се донесени скоро пред еден месец и власта имаше доволно време да го направи потребното за институциите да бидат спремни да го извршуваат новиот закон кој стапува на сила од 1 април. Зошто се чекаше последниот рок? Дали со новиот закон се планираат нови тендери за Заев и Енгјушев? Дали со истиот се спремаат тендери за фирми финансиери на власта? ВМРО-ДПМНЕ ја повикува Државната комисија за спречување на корупција да постапи согласно член 33 од Закон за спречување на корупција и да испита оваа можна злоупотреба на буџетски средства. Исто така, го повикуваме и дипломатскиот кор во земјава и сите меѓународни организации да апелираат на почитување на законите од страна на власта со цел гарантирање на фер избори. Нема да дозволиме власта со парите од граѓаните да отвора простор за можен изборен поткуп. Благодарам на вниманието.